Pa ne možete vi da imate slobodno profesionalno novinarstvo, a vo jedna zarobena država. Во неслободна земја не може да има слободни новинари. Ајде да анализираме каква е состојбата во Македонија. Нели ние видовме како Мјалков им кажува на главните уредници, какви извештаи да пишуваат на телевизија. Тие луѓе уште работат по македонските. Во нормална земја тие луѓе немаше да се појават никаде. А не да пишуваат и да се дрзнуваат уште да ни кажуваат приказки како треба да се води ова земја. Ајде да тргнеме од финансирањето. Кој ги финансира медиумите? Груевски ги финансираше преку владината пропаганда, Заев го замени со политичка пропаганда. Ако Груевски даваше јавни пари за да им каже на граѓаните колку се тие успешни во нивното владење, сега Заев за време на изборната кампања дава милионски суми на медиумите преку политичките партии да покажат колку убави програми тие имаат пред граѓаните, на некој начин да ги ловат како потенцијални гласачи. Мене не ми е проблем што тие треба да прават пропаганда. Меѓутоа, не може таа пропаганда да се плати со јавни пари, со мои пари. Со парите на данашните обрзници. Значи, останува исто. Во сферата на финансирањето, еден систем се замени со друг, но кој во суштина е ист. Да се влие, да се контролира уредувачката политика или клиентелистичките односи на медиумите со политиката. Тогаш директно со владата, сега оде преку партиите, владините и опозицијските партии. Ајде да видиме која е состојбата на безбедноста на новинарите. ПЕС, ја кога напуштив Сдруженијето на новинарите, имаше над 50 напади физички и вербални напади на новинари. Уништување на имот на новинари, коли, куќи, гаражи запалени. Знаете дека минимален број, символичен број од тие напади се расфетлени. А во последната година за 300% е покачен бројот, големен бројот на напади и вознемирување и на новинарите. Што значи тоа? Тоа значи дека тие насилници се заштитени од државата, од системот. И дека тие не се случајни луѓе. Некои тие луѓе ги мотивира, ги потикнува да се заканувате и да нападјат новинари. Со цел да ги замолчува, да ги контролира. Како поинако вие ќе објасните, 50 напади, 1-2 се расветлени. Другите не можат да се расветат. Зошто? Затоа што очигледно дека има некој моќни кој нив ги заштитува. И ако медиумите се финансирани на коруптивен начин од политиката, и ако новинарите се небезбедни во нивната работа, какво професионално новинарство вие очекувате во Македонија? Па вие гледате дека, јас тоа и во друга прилика сум рекол, граѓаните на Македонија се изложени на информативен терор од највлијателните медиуми во Македонија. Па вие гледате дека политичките партии дневно по 5-6 пресконференции организираат. Во која друга држава највлијателните медиуми ги пренесуваат тие приказки? 5 пресконференции на политички партии. Секој ден бомбардирани со политичка пропаганда. Каде улогата на филтерот на медиумите да рече чекајте? Партиите имаат легитимно право да се наметнат на медиумите со нивна агенда. Меѓутоа, медиумите треба да бидат филтер. Таа политичка пропаганда да не продере кај граѓаните. Току, ако некогаш приметува дека се работи за спин, да направат контраспин, да ја превртат приказната во интерес на граѓаните, за да не биде злоупотребени и манипулирани од политиката. Тоа го немате. Во Македонија, ако некој политичар од власта и опозицијата рече дека волот лета, во македонските медиуми ќе се пренесе тоа дека волот лета. И после вие ме прашувате дали македонските новинари се професионалци. Апсолутно, вие не можете
Знаете, слободни медиуми има во слободни земји. Вие мислите дека Меркел, како премиер на Германија, нема мог да влијае и да ги контролира германските медиуми? Сигурно има 1000 пати повеќе мог од зајав да го направи тоа. Ама не го прави. Знаете зашто не го прави? Затоа што верува во демократските принципи. Верува во слободата на медиумите. Затоа што се свесни дека во демократскиот процес слободните медиуми се суштински за функционирање на една демократија. Ако граѓаните не бидат информирани навремено, квалитетно, точно, не можат тие да изградат одговорни ставови за нив, но и за земјата во која живеат.